Патронажните служби од Струмичкиот здравен дом од денеска натира меѓу старите и хронично болните лица, не само во градот, туку и во населените места. Се мераше крвниот притисок, шекер во крвта, а советите кои се добредојдени за лицата кои не можат да ги напуштат домовите и вршат редовна здравствена контрола. Од службата велат дека и пред последната одлука на Министерството за здравство, патронажните сестри постојано се на терен меѓу пациентите од различна категорија на граѓани. Со цел за подобрување на здравствените услуги, според насоките и заложбите на Министерството за здравство, а поради настанатата ситуација со загадувањето на воздухот, продолжуваме со акцијата за посета на хронично болни стари и изнемоштени лица во рурални средини. Со тоа вршиме контрола на шекерот во крвта, крвниот притисок, даваме совети и препораки како би ги подобриле здравствената грижа и грижата за здравјето на посебно на старите изнемоштени лица во рурални средини. Благодарение на Министерот за здравство и неговата донација со возило за теренска работа, патронажната служба врши посета на хронично болни лица, со тоа би го намалило бројот на пациенти во интерна амбуланта. Денес нашата екипа беше во посета заедно со патронажните сестри во домот на баба Тинка, на која не само што е советува да остане во домот поради загадениот амбиентален воздух и мереја и шекер во крвта, но и крвниот притисок. Таа е задоволна од посетата и вели дека ваквите посети се секогаш добре дојдени кај повозрасните. Убаво е тоа, сакаме ние возрасните. Секој пат не можеме да одаме у болница, само да ни мерат. Дома убаво, тоа е убаво. На министера, а дал дома. Екипата продолжи на терен кај други пациенти, а од службата вела дека и понатаму ќе ги следат препораките од Министерството за здравство. Се со цел почитување на дел од мерките за редовни посети на хронично болните, кои се лекуваат во домашни услови.